Rreth 40 000 punëtorë aktualisht i mungojnë biznesi që është në krizë për shkak të varësisë nga ekonomia gjermane, por edhe për shkak të krizës në Evropë. Këtë në emisionin Biznis 21 e theksuan Darko Velkov nga vrabotuvanje.com dhe Darko Petrovski, kryetari i Shoqatës Maqedonase për Burime Njerëzore, duke komentuar gjendjen e tregut të punës në vend. Ја мислам дека фалат 40.000 луѓе во моментов и тоа е 40.000 луѓе со конкретни компетенции за процесите кои што ги прават фирмите и фабриките. Работодавачите беа во многу поволна состојба и многу комфортна состојба. Значи, кога и да имаат потреба од работник, доволно беше, јас ќе кажам, да намигнат со едното око и веднаш 50 или 100 луѓе за една позиција да се нацртаат пред нив. Të dy janë të mendimit se po ndodh një ndërrim gjeneratash, të rinjtë nuk janë besnikë si gjeneratat më të moshuara, ata nuk presin 5 vjet për pagë më të lartë dhe avancim në karrierë. Thonë se duhet të ndryshohet mentaliteti tek të gjithë, ndërsa përgjegjësia që jemi të parafundit në rajon për nga produktiviteti, sipas tyre, është tek menaxherët. Луѓето треба да бидат спремни да се прилагодуваат. И кога работат 8 часа, да работат 8 часа. А не у 9 доаѓаат, у 8 почнува, у 9 доаѓаат, саат и пол имаат пауза и помеѓу не знам што. 15 пати излегуваат на цигара. Ние сме можеби единствената нација што сѐ уште пие кафе од саат и пол. Како тоа е? Тоа во работно време. Менаџерите се одговорни за продуктивноста и менаџерите се одговорни за тоа што работат во текот на денот. Никој друг. Thonë se nuk ka punëdhënës që nuk dëshiron t'i mbajë kuadrot cilësore, por gjendja në ekonomi është e vështirë. Ние имаме 28 неработни дена, чинам, не знам. Тоа е катастрофа за нашата економија. Имаме 20 дена одмор и веројатно уште некое боледување, значи тоа се скоро 2,5 месеци, што значи стопанствениците треба за 10 месеци, односно 9,5 месеци да направат 13 плати во мала економија. Тоа е невозможно. Të dy theksuan se duhet të realizohet reforma e paralajmëruar në administratë. Sipas tyre, nëse qeveria ofron subvencione dhe trajnime, bizneset menjëherë do t'i merrnin 40 000 punëtorë.